Денеска сакам да зборувам за една човечка вештина која што сметам дека е клучна за одење напред и воедно клучна за имплементација на технологиите, а тоа е ставот кон промените и вештините за решавање на проблеми. Од една страна сите сакаме промени, од друга страна никој не сака да се менува. А ако сите си ги кажуваме проблемите, само ги стураме без да понудиме решенија, ништо не сме направиле. Ако само едноставно критикуваме без да кажеме како нештото предлагаме да се реши, повторно, ништо не правиме. И сега, како да го решиме ова, како да имаме повеќе проблем солвери во општеството, како секој да сака да решава проблеми и да биде да го прави задоволен тоа што решил било каков проблем. Магично стапче за решавање на проблемите нема, исто како што нема магично стапче за промена на нашиот ментален склоп. Меѓутоа, може би магијата лежи во секој еден од нас, ако секој еден од нас тргне од самиот себе и ако се запрашаме што јас можам да направам, што јас можам да променам, или ако веќе се сакам земјата, што јас правам за неа, каков проблем можам да решам и како можам јас да се променам да тргнам од себе. Луѓето кои што веруваат дека може да ги променат работите се најчесто и луѓето кои што ги менуваат работите. Ако замислите, ако наместо си кажеме ние да, ама само јас ако променам нешто џабе, ако не променат сите, ако наместо тоа си кажеме да, јас сум свесен дека сум само еден и дека можеби не можам да направам да променам се, но тоа нема да ме спречи да тргнам од негде и да направам било каков чекор кон промена. И замислете ако сите вака, ако секој од нас вака размислува. Значи која професија и да одбереме во животот, што и да работиме, нема место каде што нема да има проблеми. И поентата не е да избегаме од проблемите, поентата е да ги најдеме проблемите кои што сакаме и умееме да ги решаваме. Бидејќи на крајот на денот нема бегање од проблемите, туку мораме да најдеме начин како да ги решаваме, како да го најдеме местото каде што ќе се соочуваме со проблеми кои што сакаме да ги решаваме. Мораме да работиме уште од сега, да работиме уште од предшколската, школската возраст, од домашното воспитание, за да можеме да ги градиме тие перцепции кон промените од една страна, но и тие вештини за креативно решавање на проблеми, за како да умееме да бидеме интердисциплинарни, односно да применуваме различни знаења од различни вештини, за да се соочуваме со различни проблеми, бидејќи сметам дека тоа е клучно за напредокот на нашето општество и на сите нас како земја. И на крајот на денот се зависи од луѓето, се зависи од секој еден од нас, колку брзо или бавно ќе се движиме, дали ќе одиме напред или назад, зависи од секој еден од нас. Сметам дека ни фали да тргнеме од самите себе и ни фали малку добрина, малку ентузијазам, малку љубов, ни фали сплутеност, затоа што на крајот на денот сите сакаме подобро утро.